Денес сме во посета на општина Кисела Вода, населените места населба Драчево, село Драчево и Постаница. Тука сме на средби со граѓаните, да продискутираме околу актуелните состојби, пред се поврзани со референдумот, кој што се однесува на преименување на Република Македонија, да ги слушниме нивните ставови и нивните гледишта. Граѓаните се навистина загрижени за сето она што се случува. Има огромен отпор кон овој договор. Граѓаните, пред се етничките Македонци, не го прифаќаат и се против преименувањето на Република Македонија и промената на Уставот, како и промената на националниот идентитет на Македонците. Во исто време се отвара прашање зошто на десетина дена до референдумот владата не ги објавува уставните амандмани, затоа што клучниот дел од договорот е промена на Уставот, промена на преамбулата, на членовите 3 и 49, како и промена секаде онаму каде што пишува Република Македонија во Република Северна Македонија. И јавно уште еднаш прашуваме зошто владата не ги објавува амандманите и која е целта на необјавување на амандманите. Образложението дека ќе се работат по завршување на референдумот не држи. Образложението дека треба време исто така не држи, затоа што се работи за едноставни, кратки амандмани. Можеби држи она што го кажа премиерот Заев, а тоа е дека граѓаните ќе се уплашат доколку ги видат амандманите. Ние ја повикуваме владата да ги објави, баш за да може да ги видат граѓаните и да видат кој е тој голем страв кој што го крие владата од нив.